На заеднички состанок вечерва лидерите на Вреди ќе ги пеглаат разликите. Мислам и се надевам дека денеска ќе биде, нели, последниот ден, односно состанок каде ќе се дефинираат овие дилеми во рамките на дебатата за локалните избори. Јас сум убеден дека ВЛЕН и на локалните избори ќе оди заедно. Од Вреди продолжуваме разговори, вечерва имаме состанок сите четири претседатели на партии, континуирано има комуникација. Се надевам дека работните групи ќе продолжат да изнајдат најдобро можно решение, што нема да биде фрустрирачки или, да речам, демотивирачки за партиите кои што се дел од ВЛЕН. Несогласувањата меѓу Таравари и коалицијата Вреди избија кога актуелниот министер за здравство демонстрираше незадоволство од делот од колачот кој му бил понуден во вид на градоначалници и советници за претстојните локални избори. Меджити го обвини за преговори со Ахмети и побара од него да избере дали на изборите ќе оди со нив или ќе го избере ДУИ. Најостар се чини беше Касами, кој на Таравари му порача дека ако замине од Вреди ќе биде нула, исто како што бил нула и кога дошол во коалицијата. Ваквите позиции на Касами Таравари ги нарече лапсус. Кажав, во психологија има еден феномен кога устата побргу зборува отколку мозокот, додека мозокот процесуира. Се вика како феномен лапсус лингве. Мислам дека господинот Билали повеќе немаше намера лошо да мисли, он дека нула е Алијанса за Албанците, туку повеќе тоа го кажа како не ги стави зборовите баш како треба во реченицата. Таравари е еден од политичките лидери на македонската сцена со најмногу прелети од една кон друга коалиција. Коалицијата Вреди на последните избори по речиси 20 години ги испрати ДУИ во опозиција. Александар Спасовски, Сител телевизија.